Ветеранските игри, како и објавување на новата опрема која што ја добија спортистите од страна на Македонскиот олимписки комитет. Ќе зборуваат и спортистите кои што ќе се надпреваруваат, но најнапред би му дал збор на председателот на Македонскиот олимписки комитет, господин Даниел Димевски, да се обрати на присутните. И професионален психолог да работи и пред ветеранските игри, истиот ќе биде со нас и за време на целиот настап на спортистите. Ќе даживме не само што повторно ги вратиме нашите национални бои кои што доминираат црвената, ќе видите дека имаме денеска и ново лого, тоа е логото кое што ги содржи сите национални идентитетски обележја, значи во нашето лого сега го имаме нашето знаме, ја имаме нашата официјална олимписка кратенка МКИД и ги имаме зраците кои што ме присутни. Голема благодарност за нашите партнери, значи за Идеја Лаб кој што е наш медиумски партнер и секако на новото партнерство со нашиот драг пријател и поддржувач Лазаров што е токму тука со нас денеска, бидејќи сакаме токму да изградиме мост до помладите, бидејќи по друг начин од оние кои што ги консумираме ние од мојата генерација и повозрастни, и токму затоа сакавме да се доближиме до сите нив со сите овие во најдобро светло. Имаме огромна делегација, тука се веќе нашите докажани олимпијци, медалисти, значи имаме многу респектабилен спортски тим и нов рекорд за било која македонска делегација на било кое надпреварување досега, заради тоа што одиме најбројни како никогаш досега. И бидејќи рековме дека ќе зборуваат и спортистите за своите подвизи кои што ќе ги направат новие 20 медитерански игри во Таранто, би сакал да ја дадам збор на Емилија Поп-Јордановска, нашата капитенка на македонската сениорска одборна. Максимално посветено и искрено ми е многу драго што повтор пат учествуваме на овие медитерански игри. Претходното учество беше всушност кога се активираше повторно сениорската одбојкарска репрезентација на Стражини. Тоа беше учеството во Алжир, но сега сме доста подготвени, максимално мотивирани да оствариме и добар резултат. Нашите очекувања се дека ќе поминаме групната фаза. Медитерански игри, до сега имamo освоено сребрен медал, бронзен медал, така да сега не останува златото и овој пат одиме по него. Јас верувам во сите наши спортисти, бидејќи претходно тоа сите сме го докажале, имаме медали од европско, од светско, од медитерански игри, сега пат сме се враќале со медали. 16 годишната Сара Митевска, која што воедно и нашиот најмлад учесник во нашата делегација. Најбитно е да се вратиме сите со медала на било кој спорт, но за мене како најмлада репрезентативка би сакала да се да играм како фокусирана, борбена и ништо друго. На МРТ3 каналот, благодарност до македонската телевизија која што ги обезбеди правата преку бродкастерот ЕБУ, за да може целокупната македонска јавност да биде информирана за сите надпреварувања во кои што се вклучени македонски репрезентативци. И исто така само би сакал на крајот да кажам дека во текот на денот ќе добиете дополнителна чест ќе ни направи и нашата ценета председателка Гордана Сијановска-Давкова, која што ќе биде на отварањето.